почитувани. Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Кавадарци ги манипулира граѓаните, држејќи пресконференции и фалејќи се со проекти од предизборната програма на ВМРО-ДПМНЕ од 2017 година за локалните избори во делот на детска заштита и детски градинки. Програмата ветена и остварена за најкус можен рок. Само за две години се реши горкиот проблем со листата за чекање за прием на деца со отварање на три објекти и две доградби. Обштината и градоначалникот Митко Јанчев од ВМРО-ДПМНЕ се клучни во решење на проблемот со децата од листата за чекање преку инвестиција од повеќе од 15 милиони денари во овие 2,5 години. Дека владата на СДСМ се грижи за вработените во градинките не е ништо друго освен гол популизам од страна на општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Вработените во градинките станаа жртви на лагите на Социјалдемократскиот сојуз и Зоран Заев. Затоа ВМРО-ДПМНЕ укажува на недоследностите, корумпираноста во владата и институциите, дека со обнова за Македонија следува вистинска преродба во социјалната заштита, грижа за сите граѓани и сопфатност од материјални права и социјални услуги. Ветува дека комплетно ќе се преиспитуваат предметите по жалби по било кој основ од социјален ризик и ќе се постапува по нив согласно законот во најбрз можен рок, се во интерес на граѓаните. Затоа, граѓаните на Кавадарци се мудри и знаат дека ова е само уште една лага од многуте лаги на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Поради ваквите лаги и општиот популизам, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Зоран Заев не заслужуваат да останат на власт. Кавадарчани ги препознаа деструктивните и расипнички политики на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и затоа на 12 април ќе го поразат Зоран Заев и ќе го испратат на темната страна на историјата. На 12 април следува обнова на Македонија.